Нешто повеќе од 85.000 евра е штетата од природната непогода, изразена со поројни дождови, електрични празнења, силен ветер и поплави, кои два пати на 26. мај и 6. јуни годинава го зафатија Велешкиот регион. Така пресметале 9-мината членови на Обштинската комисија за проценка на штети. Тие во изминатиот период беа на терен, ге посетија сите граѓани кои пријавиле оштетување на нивните имоти, на лице место запишуваа и евидентираа каде има проблеми, а нив најмногу ги имало во Велес, Горно Оризари и Караслари. Комисијата работела по вкупно 41 барање за проценка. Невремето предизвикало штети кај 21 земјоделец, а во 20 случаи погодени биле објектите на граѓаните. Според проценката на надлежните, поголема штета има на земјоделските култури, околу 75.000 евра. Најпогодени се лозарите, потоа насадите со тиква и овоштарниците. Освен поплавени летни кујни и помошни простори, дождот не предизвикал поголеми оштетувања, но грмотевиците да. Најмногу кај електричните апарати во домакинствата и кровните конструкции. Штетата кај овие лица е проценета на скоро 10.000 евра. Елаборатот, кој ја содржи проценката со детални информации како итна точка, беше изгласан на 21-та седница на Советот на Обштина Велес. Сега тој ќе се препрати до владата, која треба да одлучи кога граѓаните ќе бидат обештетени. Без квалитетна вода за пиење живеат жителите на Велешкото село Црквино. Поголем дел од семејствата имаат собствени пумпи, но водата е загадена. Велат дека среќа е што до сега никој од жителите немал здравствени проблеми поради неквалитетната вода. Имаме чешми овдека у село природни. Така, некој има бушелтини, таа вода не е за пиење. Многу тешко децата у школу тука со години. Да не зборуваме сега пија од канта, од школу. Немаше воопште вода, само приватни бунари, тоа мислам многу скапо инвестицијски, народот нема пари. Свако имамо бушочине, неке ниједна није за пијење, једина та што треба се доведе, је ето бактериолошки чиста, али сетео ми јаш нема никој да се разболео. Проблемот со водоснабдувањето во Црквино за помалку од една година ќе стане минато. Локалната самоуправа ќе гради водоснабдителен систем. Со него квалитетна вода за пиење ќе добијат скоро 400 жители на селото. Денеска сме дојдени во село Црквино да го озваничиме работењето, односно изведбата на цевководот, односно да го решиме дефинитно водоснабдувањето на ова населено место со 360 жители, едноставно проблем кој што мора да биде решен во наредниот период, за да можеме да решаваме и други инфраструктурни проекти што се предвидени согласно програмата на Советот и потребите на жителите на ова населено место. Цевководот во селото Црквино ќе биде долг околу 3 километри. Поради конфигурацијата на теренот, водоснабдувањето ќе се подели во висока и ниска зона. Водата до селото ќе стигнува од изворот до собирниот резервоар и препумпна станица. Ова е од ретките села кој што предходно изработува на канализацијата, а сега се гради во водоводот. Затоа што обичајно прво се гради во водоводите, што не е потполно исправно, меѓутоа овде кај е изработено баш како што треба. Инако се работи за цеовод, односно водоводна линија, во вкупна должина од 3000 метри, со комплетни пропратни елементи за функционирање на овој систем. Жителите на Црквино велат дека со изградбата на цевководот ќе се реши најголемиот проблем во селото. Очекуваат во следниот период локалните власти да инвестираат и во изградба на селските улици. Голем бенефит од ова ќе има народот. И задоволни се, го чекаат ова веќе 10 години, меѓутоа сега властот дозволи, се оствари тоа што го обеќа и така да. Задоволни сме, мислам. Патишта, улици, некои да се канализација е направена, мислам треба доле уште нешто да се доправи на крајот доле кај што е излевот од канализација. Има, најбитно е водата сега да се други се работи, ситници. Изградбата на цевководот во Црквино ќе чини над 100.000 евра. Парите се обезбедени преку владиниот проект за водоснабдување и одведување отпадни води во рурални подрачја.
На неподнослива миризба од свињарските фарми која секојдневно се шири низ градот се жалат граѓаните на Велес. Поплаки од нив деновиве стигнаа на адреса на екологистите, бараат помош од нив да се реши овој проблем кој со години се провлекува. Од еколошкото друштво Вила Зора велат дека деновиве до нив стигнале бројни реакции од граѓаните кои се жалат дека во лето живеат со затворени врати и прозорци, бидејќи не можат да ја поднесат смрдејата. Екологистите бараат надлежните што поскоро да го решат проблемот собствениците на свињарски фарми кои непрописно се однесуваат кон животната средина да бидат санкционирани. На честите поплаки од граѓаните и екологистите до сега никој не одговори, па затоа екологистите сметаат дека крајно време е нешто да се преземе. Тие дури ја нудат својата помош во надминување на проблемот, излегоа со предлог да ги едуцираат фармерите како да постапуваат со ѓубрето. Но освен на лошата миризба, граѓаните се пожалиле и за неконтролираното сечење на младите дрвца, пренесуваат екологистите. За да ја проверат состојбата, излегле на терен и се увериле дека во Младинскиот парк биле исечени неколку млади стебла, за кои надлежните тврдеа дека станува збор за стари и деградирани дрва. Најголем дел од земјоделците во Македонија се индивидуалци. На пазарот настапуваат сами со своите производи, па затоа се лесна мета на откупувачите, трговците и преработувачите. Потребата од нивно здружување очигледна сметаат од Федерацијата на фармери. Оттаму велат дека здружувањето на земјоделците со себе носи и поголеми бенефиции, повисоки субвенции од владата, но и поголема сигурност во пласманот на земјоделските производи. Федерацијата на фармери го поттикнува здружувањето преку едуцирање на земјоделците. И ние исто како Федерација на фармери, на пример, го потикнуваме здружувањето. Често пати сега имаме иницијативи од разни сектори кои што се не секојдневни. Вчера баш имаше иницијатива од производство на калифорнијски црци што имаат потреба од извоз на пример на преработено ѓубре за Турција што добра цена, но заради тоа што не се организирани, што нема доволна количина, не можат да добијат таа цена што е готово дупла поголема од нашата овде. Значи, потреба за здружување е очигледна, но начините како да се доспе работа на Федерација на фармери. Исто така и на организација што помагаат. За да можат полесно да се изборат на пазарот и да ги пласираат своите производи, неопходно е земјоделците да се организираат и здружуваат, тврдат од Федерацијата на фармери. За да им олесни работата и нив и на откупувачите и трговците, подготвува веб платформа на која ќе се најдат сите информации за цените, понудата и поверувачката на земјоделските производи на пазарот. Така велат, оттаму ќе се избегнат манипулациите со земјоделците и ќе се надминат проблемите со кои секоја година се соочуваат. Над 2000 тони пченица е годинешниот принос на агрокомбинатот Вардар од Градско. Жетвата привршува, а првичните резултати покажуваат дека од 1 хектар просечно се собираат по околу 4,5 тони пченица. Според раководителот на секторот полјоделство, приносот е добар. Во некои ниви, од 1 хектар ожнејани се и 6 тони пченица. Приносот моментално се движи недека 4 тона и 400, со можност да се покачи, пошто зависи од парцела до парцела. Значи зависи од тип на почва, зависи од добар дел параметри, меѓутоа моментално тоа е, има парцели кои што дадоа и 6 тона, има парцели кои што дадоа и 5 тона, така. Агрокомбинатот Вардар годинава со пченица на сеа површина од 450 хектари. Според раководителот Богевски, при процесот на одгледување на оваа житна култура применети се сите потребни техники за зголемување на приносот. Сите работи кои што беа предходно до жетвата беа извршени квалитетно, нормално по технологија која што ја практикуваме овдека, во однос на ѓубрење, на заштита на растенијата, во однос на употреба на квалитетен семенски материјал, сето тоа е направено како што треба и затоа се и приносите добри. Инаку агрокомбинатот Вардар, освен пченица, одгледува јачмен и пченка. Овие житни култури ги посеа на површина од над 550 хектари.